Заокружија годината триумфално, биди и ти дел од големата наградна игра на Лукойл Македонија. Имаш време до 18 декември. За сметка од 1000 денари па нагоре, имаш право да се надеваш на неверојатниот Hyundai Venue и уште 120 вредни награди, кампување, патување, авантури. Ем користиш високо квалитетни горива од бензинските на Лукойл, ем си дел од возбудата Hyundai Venue. Повеќе информации на 072-915-005. И не чуди се зошто сите полнат бензин на бензинските помпи на Лукойл.